Регионалниот пат Кривогаштани Војгјан и Бучин, што ја поврзува оваа општина со Демехисар, ќе почне да се реконструира до крајот на годинава. Обезбедени се милион евра. Покрај ова на вечерашнава трибина, од изборната кампања на ВМРО-ДПМН на Македонија и треба твојата идеја, жителите на оваа општина од владачката партија побараа и канализациона мрежа во Крушјани и Славеј, спортска сала во Бршани, да почне да функционира итната медицинска помош, а очекуваат и да продолжи проектот примарна здравствена заштита. Проектот Ролен доктор во овој регион овозможува до 300 здравствени услуги во текот на месецот да бидат дадени на пациенти, на лица кои што живеат во рурални подрачи, наместо тие да патуваат до најблиската, до најблискиот здравствен дом или болница, тие здравствените услуги да добиваат во нивното место на живење. Руралниот доктор може да препише рецепт, а потоа тој рецепт може да се реализира во руралната аптека или пак во подвижна аптека. Инфраструктурата приоритет и за Крушевчани. Од владиниот тим побара што поскоро да заврши реконструкцијата на патот Крушево-Сладоево-Битола. Осветлување на скијачкиот терен Станич, на кој скоро 3 години функционира посебна инсталација за вештачки снег и сегашната да се замени со нова жичара. Но и инфраструктурно уредување на индустриската зона.